Остануваат уште само 6 првенствени кола до крајот на втората македонска фудбалска лига. Екипата на Тетекс утре за противник ќе го има составот на Скопје, кој е второпласиран на табелата. Тетовци се на спротивната страна од табелата, односно на последното место, и затоа за нив секој следен надпревар е квалификацијски и многу значаен за обстанок во второлигашката конкуренција. Тренерот на Тетекс Ивица Јовановски истакнува дека клубот се наоѓа во тешка финансиска состојба, но и покрај тоа фудбалерите ќе се обидат да го дадат својот максимум и да ја совладаат екипата на Скопје. Играме со екипа што е второпласирана на табелата и што гаи амбиции за влегување во прва лига. Меѓутоа, во претходните два надпревара со екипата на Скопје, ние покажавме дека можеме да се носиме со нив, така да можно е. Значи, сите се надеваме дека со максимално ангажирање на сите нас, на чело со фудбалерите, ќе успееме да го продолжиме сонот за обстанок во втората лига. Направивме едно сообщение за апел за помош, меѓутоа и тоа не вроди со плод. Нашите погледи беа свртени и во комбинатот, кај што очекувавме, кај што напишавме едно писмо до генералниот директор, да го запознаеме со нова ситуација, дека Тетекс е оставен на работна, на постоење, на екзистенција. Меѓутоа и таму, за жал, не добивме зелено светло. И верувајте, после тоа се створи една тешка атмосфера во клубот. Меѓутоа, единствено што ми дава оптимизам е разбирањето на екипата за ситуацијата во која Тетекс се наоѓа и нивното неверојатно трпение. Оптимизам за утрешниот надпревар има и кај капитенот на Тетекс Марјан Билбиловски, кој воедно ги повикува сите љубители на фудбалот и навивачи на тетовскиот клуб да го проследат надпреварот против Скопје и да му дадат поддршка на Тетекс. Пане очекува еден доста тежок надпревар со квалитетен противник кој се бори за влез во првата лига, но ние сме спремни после претходната победа на домашен терен, атакуваме на нова победа, со што се надевам дека ќе ги преминеме на табелата нашите конкуренти за обстанок во втората лига, Вардар Неготино и Тиквеш Кавадар. Така, со максимална поддршка од публиката, кој се надевам ќе дојде во поголем број, војводите, ќе оствариме нова победа на домашниот терен. Надпреварот помеѓу Тетекс и Скопје ќе се одигра утре на теренот на Агенцијата за млади и спорт на спортскиот центар во Тетово, со почеток во 16 часот.